Фотели од природна телешка кожа, со минимум 5 позиции за фиксирање и релаксаторски функции. Државната компанија Мепсо го уредува интериерот на барокното седиште. За реновирањето од буџетот ќе бидат издвоени 350.000 евра. Во тендерот, кој вчера беше објавен на страницата на Бирото за јавни набавки, детално се наведени спецификациите на мебелот. Во описот на набавката, меѓу другото, стои дека фотелите треба да бидат изработени со огноотпорен материјал и да имаат антишок функции. Дополнително се набавуваат троседи, ормари и кујни. По критиките во јавноста дека 350.000 евра е голема сума за оваа намена, од компанијата излегоа со одбрана дека мебелот бил стар повеќе од 20 години. Во изјава за телевизија 24 велат дека и претходното раководство распишало тендер, но со многу поголема вредност. Предвидената сума за набавка е 350.000 евра и согласно нашите реални потреби, проценивме дека со таа сума која АД Мепсо тековно ја создава со своето финансиско работење, можеме да покриеме оваа набавка која во моментов е важна за компанијата. Само сакаме да ве подсетиме дека некои претходни раководства пред актуелното на истите ставки проектираа првична сума од 1 милион евра, после тоа истата ја спуштија на 750.000 евра, за да на крајот и двете проекции да не им поминат. Инаку, седиштето на Мепсо доби ново барокно руво од 11 милиони евра за време на претходната власт, а државните ревизори детектираа низа неправилности во изградбата. Ревизорскиот извештај констатираше и неправилности во работењето на компанијата, како исплата на К15 со суми повисоки од дозволеното. А јавноста ја брануваа и контраверзните огласи, на кои се нудеше плата од 400 евра за копирант на документи.